Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Избори ќе има на 11 декември. Лидерите на четирите најголеми политички партии вчера вечер го подпишаа договорот со кој се договори финалниот датум за изборите. Исходот од вчерашната лидерска средба е дека денеска се бира техничката влада. На 60 дена до изборите собранието ќе се распушти, а изборната кампања треба да почне на 20 ноември. Главен уредник на МТВ е Санта Аргирова, а петиот член на адхок телото за медиуми е Лјулзим Хазири. Лидерите на четирите најголеми политички партии вчера вечер подпишаа договор. Избори ќе има на 11 декември. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски по завршувањето на лидерската средба рече дека е задоволен што конечно на некој начин ВМРО-ДПМНЕ како партија успеа Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да го доведе во ситуација веќе да не може да ги избегнува изборите, да не може да вади нови изговори и алиби, затоа што се што имаа да кажат на се се одговори, на се се даде одговор и за се се постигна некаква согласност, односно им се одговори на нивните барања, рече Груевски. Во сиот изминат период, оваа и минатата година, основна цел на ВМРО-ДПМНЕ беше да се дојде до избори и со тоа да се надмине кризата во Република Македонија. Минатата година СДСМ создаде криза. Таа криза ја одлагаше и продолжуваше колку што може. Направивме многу чекори, со цел да ги доведеме во ситуација да не можат повеќе да ги одложуваат изборите, да нема каде да бегаат, да мора да се соочат со народот и да му овозможат на народот да излезе на гласање и да си го каже својот збор. А ја точно знам дека народот на изборите ќе го казни ова действување и ова работење и сето она што ја го направи СДСМ на Македонија во изминатите година и половина. Така што, од тој аспект можам да кажам дека денеска сум задоволен што конечно, на некој начин успеавме Социјалдемократскиот сојуз да го доведеме во ситуација веќе да не може да ги избегнува изборите, да не може да вади нови изговори и алиби, затоа што се што имаа да кажат, на се се одговори, на се се даде одговор и за се се постигна некаква согласност, односно им се одговори на нивните барања. Лидерот на СДСМ Зоран Заев вели дека на 11 декември ќе се променат многу работи во македонската политика. На 11 декември ќе ги поразиме сиромаштијата, криминалот, корупцијата, етничките поделби, омразата. Ќе ги поразиме партизацијата на институциите, хајките, нарачаните судски процеси, мафијата. Мора да ставиме крај и на иселување на младите луѓе и на опустошување на земјата. По завршувањето на лидерската средба се обратија и лидерите на ДУИ и ДПА, Али Ахмети и Мендух Тачи. Фер, демократски и слободни избори. И што се договоривме? Парламентарните избори да се одржат на 11 декември 2016 година. Од 2 септември почнува почитувањето на сите рекови кои што се пропишани во договорот. Мислам дека е многу добро што подпишавме договор да имаме фер и демократски избори на 11 декември, но поважно ќе биде ако партиите што ќе ја сочинуваат владата од задутре дават голем придонес тоа да се дешава и на терен. Ние ќе продолжуваме да се однесуваме конструктивно. Главната надеж и гаранција за ДПА останува меѓународниот фактор. Соединените Американски држави, Европската унија и другите институции што ќе ги набудуваат изборите во Македонија. Техничката влада во која ќе влезат и министрите од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се бира денеска и од денеска почнуваат да течат роковите за изборите. Во собранието ќе биде изгласана техничката влада на чие чело повторно ќе биде Емил Димитриев. На 60 дена до изборите собранието ќе се распушти, а изборната кампања треба да почне на 20 ноември. Предвремените парламентарни избори ќе бидат одржани на 11 декември. Нов уредник на МТВ ќе биде Санта Агирова, додека пак петиот член на адхок телото за медиуми е Лјулзим Хазири. Оливер Андонов предлог за нов министер за внатрешни работи, Чавков нов директор на Бирото за јавна безбедност, Владимир Атанасовски нов директор на УБК. Ова се првите предложени позиции, информира владиниот портпарол. Денеска се бира техничка влада.
Митко Чавков, министерот за внатрешни работи, поднесе уставка, а Оливер Андонов е предлог за нов министер за внатрешни работи, изјави денеска владиниот портпарол Александар Ѓургиев. Може да потврдам дека министерот Митко Чавков предмалку поднесе уставка на позицијата министер за внатрешни работи. Премиерот Димитриев ја прифати оставката на Чавков и согласно законските прописи ја испрати до собранието заради неизино констатирање. Истовремено премиерот до собранието испрати предлог професорот Оливер Андонов да биде нов министер за внатрешни работи. Тој има долгогодишно искуство со работа во разни сфери во областа на безбедноста, а моментално е професор и тоа е предлог кој доаѓа од редот на експертската фила. Откога претениците ќе го изберат Андонов, тој ќе биде нов министер, а потоа ќе биде и дополнителен заменик министер за внатрешни работи во владата за спроведување на изборите која би требало да се изгласа во собранието утре, вели портпаролот Ѓургиев. Според портпаролот на владата се очекува премиерот Димитриев да го предложи Митко Чавков за нов директор на Бирото за јавна безбедност во МВР. Чавков има долгогодишна работна кариера во МВР со голем број успеси во неговата работа. Позицијата министер за внатрешни работи ја извршуваше на високо и квалитетно ниво и владата е задоволна од неговата работа. Проценката на премиерот е дека во идниот период е потребно тој да биде директор на Бирото за јавна безбедност, каде што степенот на оперативно и тактичко постапување е поинтензивен и како човек кој е квалитетен и искусен, тој е потребен за оперативно извршување на задачите и целите, особено ако се имаат в предвид најавите за можноста за нови мигрантски бранови и други безбедносни ризици. Откога ќе биде констатирана неговата оставка во собранието, Чавков ќе биде предложен за нов директор на БЈБ на владина седница, која би требало да се одржи во текот на денот, вели Ѓургиев. Портпаролот потврди дека предпладнето владата имала седница на која по нивно лично барање се разрешени досегашните директори на Бирото за јавна безбедност и Управата за безбедност и контраразузнавање Горан Часавовски и Лјупчо Андоновски. Од владата се благодарни за нивниот досегашен ангажман и истакнуваат дека тие како квалитетни кадри и професионалци ќе продолжат да работат во МВР на други позиции. На истата седница за нов директор на УБК е именуван Владимир Атанасовски, досегашен директор на Управата за финансиско разузнавање. Атанасовски покажа квалитетни резултати на неговата предходна позиција и одговорно и посветено ја вршеше функцијата. Владата предпладнето на седница го именуваше за нов директор на Управата за безбедност и контраразузнавање. Сметаме дека и на новата позиција ќе покаже високо ниво на професионализам и соодветно ќе ги изврши работните задачи, додава во својата изјава портпаролот на владата Ѓургиев. Се очекува собранието во текот на денот да одржи седница на која ќе биде констатирана оставката на Митко Чавков и на која ќе се гласа за предлогот за избор на Оливер Андонов за нов министер за внатрешни работи. И Европската Унија и САД го поздравија исходот од вчерашните преговори меѓу лидерите на четирите најголеми политички партии во Македонија. Изборите се шанса за враќање на евроатланскиот пат, порачуваат од Брисел. Еврокомесарите Федерика Могерини и Јоханес Хан во заедничко соопштение го поздравуваат договорот на четирите политички партии, оценувајќи дека донеле повеќе важни одлуки за имплементирање на договорот од Пржино, меѓу нив и закажувањето на избори за 11. декември. Ги повикуваме сите политички партии стрикно да ја почитуваат кредибилноста на изборниот процес, да им дозволат на граѓаните слободен избор, а по изборите да формираат влада која ќе се зафати со суштински реформи и ќе работи во интерес на сите граѓани. Се наведува во соопштението. Функционерите на Европската Унија повикуваат докрај да се спроведе ланскиот политички договор, вклучително и итните реформски приоритети. 22 досегашни волонтери во Обштата болница Охрид денеска ги подпишаа договорите за работа на неопределено време и со тоа станаат дел од постојаниот кадар со кој располага оваа здравствена установа. Новите 22 вработени лица се дел од третата група волонтери во рамки на Законот за трансформација во редовен работен однос во јавното здравство изгласан во февруари минатата година. Околу 22 волонтери денеска добија решение за неопределена работа во Обштата болница во Охрид, со што сите тие автоматски станаат дел од постојаниот кадар со кој располага болницата. Оваа група е трета по ред и со неа се заокружува постапката за вработување на вкупно 76 волонтери кои со години беа ангажирани во оваа здравствена установа без постојан работен однос, како дел од Законот за трансформација во редовен работен однос во јавното здравство –
кој се изгласа во февруари минатата година. Според директорот доктор Лјубен Арнаудов, ветеното добива своја реализација. Групата беше 76 луѓе, распоредена во три групи. Првата група и втората по 27 и третата група подпиша денеска решение 22 волонтери. Значи сега ние тој проект го завршуваме, тоа што го обекавме, веќе го остваривме и одиме во други проекти. За досегашните волонтери, а сегашни нови вработени, овие решенија се почеток на нивната кариера, почеток на екзистенцијата за нив и нивните семејства. Сите заедно искажаа огромна благодарност до директорот Арнаудов и до надлежното министерство. Две години и шест месеци, сакам да користам оваа прилика и се захвалам на директоров на Обштова болница Охрид, кој на вистина беше доследен, ја спроведа акцијата, не запосли сиве и голема благодарност до него, а исто така и до премиерот на Република Македонија, господинот Никола Груевски. Тоа беше негова акција, негова идеја за запослување, ги запосли сиве волонтери и ево денес го добивам решение. Фала ви многу. Две години и два месеци сум на одделение Нирно. Фала му на директорот, што не запосли, што дочекавме решение и со среќа на сите нека и ние. За мене задоволствува многу. Претешо фала на директорот многу. Доктор Арнаудов рече дека и во иднина болницата ќе продолжи да работи на доекипирање на својот тим со цел што поголема и поквалитетна услуга за сите граѓани на општина Охрид. Дека болницата и понатаму ќе продолжи со инвестирањето во квалитетен и професионален кадар, потврдува и новопуштениот конкурс за прием на тројца лекари, две медицински сестри, една акушерка и еден лаборант. Значи, за овие изминати години на повеќе наврати ние направивме напор да примеме млади кадри. Имаме веќе 23 лекари пуштено на специализација нови, плюс имаме 20 специалисти примено. Некаде бројката се движи околу 30 луѓе кои се нови лекари примени во болницата, веќе која бројка за респект. Моментално е при крај, утре завршува конкурсот за нови три лекари, две медицински сестри, една акушерка и еден лаборант. Охридското езеро оваа година порибено со 2,2 милиони единки подмладок на Охридска пастрмка. На порибувањето на Охридското езеро со подмладок на ендемичниот вид Охридска пастрмка присуствуваше министерот за земјоделство, водостопанство и шумарство Михел Цветков, кој истакна дека овој број е најголем во однос на порибувањето на езерото во изминатите години. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков присуствуваше на порибувањето на Охридското езеро со подмладок на ендемичниот вид Охридска пастрмка. Согласно Законот за рибарство и аквакултура, обврска на Министерството за земјоделие да го финансира порибувањето. Порибувањето согласно склучениот договор со Министерството го врши Хидробиолошкиот завод од Охрид, на кој ќе му бидат платени по 4 денари за секое рипче, што ќе се пушти во езерото, а бројот ќе го утврди овластен државен инспектор. За оваа година имаме во програмата за рибарство и аквакултура имаме предвидено 10 милиона евра за порибување на Охридско езеро, односно требаше да се порибат околу 2,5 милиона рипчиња, но информиран сум од хидробиолошки дека од одредени причини тие ова година ќе порибат околу 2 милиона и 200 рипчиња, но сакам исто така еве да објавам дека ова е најголема количина на рипчиња што ќе бидат фрлени во Охридско езеро. И покрај милионите рипчиња кои секоја година се пуштаат во Охридското езеро, ендемската Охридска пастрмка ја има се помалку. Причината за тоа министерот Цветков ја гледа на албанската страна од езерото, каде се уште нема закон за рибарство и нема концесионер кој ќе се грижи за рибата во Охридското езеро. Порибени се оние локалитети каде е колектирана икрата, а тоа се Пештани, Трпејца, Охрид, Калишта и Струга. Истакна директорката на Хидробиолошкиот завод Елизабета Велјановска-Сарафиловска. Процесот на порибување започна на 22 август и секојдневно во континуитет се врши порибување на Охридското езеро.
и до овај момент порибено е со 1.625.000 јединки охридска пастрмка. Изведувач на порибувањето е Хидробиолошкиот завод од Охрид, а при вештачкиот мрест учествуваат и правни лица, односно концесионери, чија работа е физичка заштита за време на вештачкиот мрест и колекционирање на матици од охридска пастрмка. Ние сме задоволни што веќе четврта година поред успеваме да соберем, да порибиме со помалок од над од 2 милиони, околу 2 милиони и над 2 милиони риби помалок охридска пастрмка, што значи веќе 4 години поред ние колекционираме, односно ние порибуваме со помалок од охридска пастрмка од 2 до 2,5 милиони. Се надеваме дека другата година ќе достигнеме од максимумот дозволен според риболовната основа од 2,5 милиони единки помладок на охридска пастрмка. Рибчињата со кои се порибува Охридското езеро имаат тежина од 3 грама и должина од 7 сантиметри. Први септември започна новата учебна година. Стартуваат старо-новите обврски за учениците, нови предизвици за околу 540 првачиња. Учениците од Охридските основни и средни училишта со песна и танц го прославија првиот час, првото звоно за оваа година која е надеж за нови знаења и одлични оценки. Задзвони првото звоно и се чу детскиот џагор низ училишните дворови и ходници. Први септември, датум на кој најмногу му се воодушевуваат најмалите, а посебно оние кои за прв пат запливуваат во училишните води. Денеска стартуваше новата учебна година, стартуваа новите обврски предизвици и новите знаења за учениците. Денешниот ден помина во духот на славењето на првиот училишен час, првото дружење на децата меѓу себе. Во основното училиште Свети Климент Охридски утринава децата од постарите генерации, преку игра и песна им посакаа на најмалите топло добре дојде во ученичките клупи, а тие пак возбудени што за прв пат стануваат ученици, ветија дека ќе бидат умни и своите мали главчиња во следните месеци ќе ги користат за абсорбирање нови знаења. Која делиње ќе бидеш? Прво. Како се чувствуваш како првача? Убо. Убава? Да. А кажи ми, ќе бидеш одговорна, ќе учиш, ќе потпишуваш? Да. Која делиње ќе бидеш? Прво. Јас ќе сум прво. Ома ќе сум ќе слушам учителката. Прво. Прво. Што ќе правиш ти во прво делиње? Ќе учам. Прво. По повод стартот на новата учебна година, замени градоначалникот Ангел Јанев го посети основното училиште Свети Климент Охридски, а директорот Јордан Пуровски рече дека оваа година задоволителен е бројот на првачиња ако се спореди со минатите години, притоа посакувајќи им успешна учебна година на сите дечиња кои токму во ова училиште ја креираат својата образовна основа. Прв училишен ден, весел, радосен, сончев, убав, им посакуваме многу успех. Значи, да ги научат тука, ќе почнат да ги учат првите букви, првите броеви, да пресметуваат првото другарство, првите обврски, да споделуваат работи. Значи, вистина, еден убав момент каде што ќе го продолжат. Исто така, ова учебна година за нас е, значи, и посебна. За прв пат, после многу години, во основното Свети Климент Охридски се запиша повеќе ученици, со што се направија три паралелки за прво деленчина. Првиот час традиционално со песна игра се прослави и во останатите основни и средни училишта во Охрид. Успешен старт на новата учебна година означија и средношколците. Во Средното економско училиште Свети Кирил и Методи, средношколците, директорката и останатите присутни гости заеднички се посакаа до спевање достојни титули економски техничар и медицинска сестра. Првиот училишен ден традиционално со убава мисла, песна и танц се прослави и во Средното економско училиште Свети Кирил и Методи. Средношколците заедно си посакаа успешен старт на новите обврски. Директорката Славица Костеска срдечно им посака на своите ученици успешно да го започнат или продолжат своето образование и да бидат достојни носители на звањата економски техничар и медицинска сестра. Им посакуваме убав старт на учениците од Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи. Посакуваме да правилно ја сватат целта на образованието. Нелсон Мендела рекол, образованието е вистинско оружје во рацете на луѓето со кои тие можат да го променат
светот, затоа ние им посакуваме на учениците она се што го нудиме овде, добра подготовка за струката економски техничар, добра подготовка за струката медицинска сестра, да користат од нас се она што го нудиме, максимално се трудиме ние наставниот кадар да им пренесиме и знаења и желба за знаења. Костаска вели дека во однос на бројот на запишани ученици оваа година, ситуацијата не е многу сјајна, но сепак на крајот и покрај сите напори сепак успеале да формираат 5 паралелки, од кои 4 се на економска насока и една паралелка со 35 ученици се запишале на медицинската насока. Ситуацијата со бројот на ученици на секаде е иста. Знаеме дека оваа генерација е 9 оделенци, беше најмала генерација што постои. Сепак класовите ги пополнавме со по 15 ученици, 14, 15, што е всушност и задоволителна бројка за успешно и квалитетно работење. Другите генерации се побројни, ќе нема толков проблем за ученици, битно е да постојат паралелките, битно е да го реализираме воспитно-образовниот процес за кој сме всушност и основани. Денеска во училишните клупи во Општина Охрид седнаа вкупно 6927 ученици. Шеснаесет учесници од повеќе земји се собраа за работниот Балкан Changemakers викенд кој се одржа во Струга. Беа формирани три тима и генерираа голем број на идеи за креативно решавање на повеќе потреби. Од над 100 идеи, групата издвои 5 можни решенија кои ги презентираа пред остатокот од групата со цел да се види кои од нив можат да се развијат понатаму во пилот проекти. Во Струга за работниот Балкан Changemakers викенд се собраа 16 учесници од Албанија, Бугарија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Косово, Македонија, Србија и фасилитатори од Соединетите Американски држави. Овој настан е почетен и заеднички организиран од страна на Нина Николич, Секо Еп екосистем на фасилитатор во Македонија и BCW водечки организатор, Армин Конјалич, регионален директор на East West Digital News и BCW организатор и Мерилин Харис, дипломец на Универзитетот Стенфорд и BCW водечки организатор. Настанот беше поддржан од програмата за предприемништво СЕКО, проект кој е поддржан од владата на Швајцарија и имплементиран од страна на Swiss Contact, заедно со ЈЕ Остин. Целта беше да се најдат начини да се вклучат повеќе луѓе во предприемништвото низ регионот на југоисточна Европа, велат организаторите. За организациите кои ги поддржуваат предприемачите, чувајќи акцелератори, инкубатори, центри, коворкинг простори и други организации, настани проблеми со кои се соочуваат, се одржливи модели за финансирање, како и регионални и глобални партнери за проширување на програмите. Во текот на работниот викенд беа формирани три тима и генерираа голем број на идеи за креативно решавање на овие потреби. Од над 100 идеи, групата издвои 5 можни решенија кои ги презентираа пред остатокот од групата со цел да се види кои од нив можат да се развијат понатаму во пилот проекти. Целата група направи комбинација од аспекти на овие идеи во решенија кои може да се спроведе во рок до 12 месеци со јасни, директни чекори и лидер за секоја група. Ова решение е онлайн платформа за балканските земји, насочена кон подобрување на комуникацијата и споделувањето информации преку регионалните центри, за да можат предприемачите да добијат целосна слика за можности и ресурси кои им се достапни во овој регион. Ова иницијатива ќе биде придружена со настан на подоцнежен датум кој ќе помогне при прекогранично вмрежување и соработка, но и интерна кохезија во стартап тимовите. Виспој со Потница, Мистер и Црна река се првите екипи кои обезбедија пласман во четврт финалето на најквалитетниот турнир во Охрид во мал футбол во чест на Климент Колески. Виспој беше подобар од Скопско со 2:1 во првиот елиминационен надпревар. Со Потница со 5:3 ја совлада Океанија, додека Мистери со 2:1 го победи составот на Житолеп
во крајно неизвесен и тензичен надпревар. Во последниот меч синоќа, Црна Река славеше против Кармен Бау Центар со 4:2 и обезбеди четврт финале. Вечерва на програмата се останатите 4 средби, а таму од 20 часот, АСП пак ќе ги одмери силите со Сатеска Деадор. Од 21 часот, Ла Тераса ќе одигра надпревара против Вила Хармони. Во 22 часот следува дербито на вечерта, каде екипата на Бел Мерцедес преку Еко Шпар ќе брка пласман во наредната фаза. И во 23 часот Брник Битола ќе им се спротистави на екипата на Кафе Бар Шила. Денес поплане и особено кон крајот на денот ќе има услови за појава на нестабилност претежно на југ и на исток. Нестабилноста ќе биде проследена со повремен пороен дожд, грмежи и повремено засилен ветер. Во ноќните часови понекаде се уште ќе остане краткотраен повремен дожд и ретки грмотевици, пред се во планинските региони. Утре под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, времето ќе биде променливо облачно и нестабилно со пореен дожд и грмежи. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза за регионов. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.